Судир на интереси во извршната и локалната власт, непотизам, непродуктивни буџетски трошоци. Со извештај од нивните случаи, антикорупцијска го одбележа Меѓународниот ден за борба против корупцијата. Државната комисија за спречување корупција постојано предупредува, но нема кој да слушне. Дадени се еден куп препораки, но институциите си тераат по свое. Од нивните случаи може да се забележи дека во земјава станува пракса злоупотребување на функцијата за назначување директори, председатели, членови на комисии. Подготвивме и анализа за непродуктивните буџетски трошоци, со која ги опфативме трошоците за сместување и патните трошоци, трошоците за апанажа на избрани именувани лица, трошоците за користење службени возила. Во овој период издадовме и повеќе мислења, јавни опомени и укажувања за постоење судир на интереси во извршната и локалната власт. Во последно време се почесто укажуваме и на злоупотребата на функцијата ВД директор. Антикорупцијска ги презентираше и случаите за време на председателските и локалните избори. Наодите и препораките кои излегли од тој извештај се дека мерките на владата кои ги презела во изборниот период не биле во духот на доброто владење. Според амбасадорот на Европската унија во Македонија, борбата против корупцијата не може да биде задача само на јавните институции. Во моментов Европската унија обезбедува поддршка на Државната комисија за спречување на корупцијата со цел да се зајакне интегритетот, транспарентноста и отчетноста на јавните институции. Меѓународниот ден за борба против корупцијата не потсетува дека тоа е одговорно за целото општество, што бара акција и одлучност од сите нас. Државната комисија предупредува дека борбата против корупција треба да ја водат сите нивоа во општеството, а само со добра организација може да се покажат видливи позитивни резултати.